Македонските праволига ши со полн интензитет на подготовки за новата сезона. Работнички ги запали моторите и започнува со летни подготовки за следната надпреварувачка сезона 2024-2025 од првата македонска фудбалска лига. Шефот на стручниот штаб Горан Станик имаше првата прозивка со играчите и со тоа беше означен стартот на летните подготовки. На првиот тренинг на романтичарите присутни беа и помошниците на Станик, како и спортски директор Сенат Муминовик. Во работнички има промени кога е во прашање следната сезона. Дел од играчите си замина, а како што дознаваме, раководството веќе работи на соодветни засилувања со кои тимот ќе биде конкурентен во фудбалската елита на Македонија. Минатата сезона работнички не одигра според очекуваното, особено во пролетниот дел, кога играше доста променливо, имаше тренерски промени. Романтичарите сезоната ја заврши на 8-то место на табелата со 42 бодови на своето конто, колку што имаше и Воска Спортот Охрид, кој заврши на 9-то место на табелата или 5 бодови повеќе од Баразоната каде што заврши Вардар.